Наместо крај семената Божикна трпеза и празнично расположение, жителите на двете пелагониски општини Новац и Могила во Темница седеле и чекале струја. За Божик по Темница, легни си во 5, стани утре во 6, ништо не се гледа, нема кај да се загрееш. Ветрот, важниот снег и студот направија хаварија во електромрежата. Сите има многу искинато, сето е смрдато, ништо нема, не функционира, не работи ништо. Не може не сиде го надвор патишта да зачупани цели со снег. Не можеме со колите, не можеме излеземе, не можеме да одиме на работа ни дека. Домашните обврски не можеме да обавиме. Не само што не можеле да прославуваат, туку и работата не им одела. Тие сами се молзат на рака, а молзењето на рака денешно време е мачно, не е една крава или две, тука се повеќе крави и така се снојдаме, се мачиме, тоа е тоа, мора што да правиме. Нема друго чаре. Некои се снојдат агрегати и со трактори било како, ама сепак е тешко. Не е без струја, не е истото. И со струја и без струја. Апаратите работат на струја, а млекото го чуваат во лактофризери кои го одржуваат на потребната температура се до моментот на транспорт. Два дена молзиме крави на раце. Од сабајле до вечер. Па кравите не се учени рачно молзиме. Машински дека ги молзиме. Не стојат, клоца. Тоа е нешто, нема полошо. А најстрашно било кога гледале како бандери паѓаат врз куќите. Ова е срамота, го нема во 19-ти и во 18-ти век го нема во. Бандерата, еле, ја тука си лекуја, подпредна куќа. Вели барај, кој да го барам, татко? Од Евра Македонија вела дека во Битола заради големата потрошувачка на електрична енергија паѓале осигурачите, а од снежните наноси паднале кабли бандери. Во Новац и Могила вчера се вршеше замена на трансформатор во трафостаницата, кој се расипа во петокот, но заради непроодноста на патиштата не можел веднаш да биде транспортиран до регионот.